Пораснавме без твојот глас во нашиот дом. Ама еве сум пред тебе да ти кажам дека сме добро. Сите сме добри. Мамо е добро, тато многу јак карактер, само носеше товар што беше премногу за мајка ми. Кажуваше за вас, вашата средба била случај, двајца млади, две искри, една љубов без крај. Раскажуваше ноќи цели, со солзи и со смешка, како си ја гледал како чудо, како прва утринска светка. Ја слушав тивко како да те слушам тебе, иако те немаше, учев каков маж треба да бидам јас на земјава. Тато, дојдов конечно после долго овој пат. Години минаа без твојот глас во мојот дом. Ама еве сум пред тебе да ти кажам дека сме добро. Сите сме добри. Јас сум добро, тато, иако животот ме кршил, во мене има дел од тебе што никогаш не се скршил. Сега сум татко јас, три ќерки ми се свет, една горе кај тебе, чувај ја таму, нека биде твој аманет. Сестра ми е добро, порасна во силна жена, мајка на три деца, душа чиста, душа смирена. Сите ние сме твое дела, без да бидеш тука, силата што ни ја остави ни стои во секоја мака, во секоја. Тато, дојдов конечно после долго овој пат. Години минаа без твојот глас во мојот дом. Ама еве сум пред тебе да ти кажам дека сме добро. Сите сме добри. И ете, тато, зборовите не ми бегаа. Стојам тука маж пред татко, што не го запознал си жив. Ама денес, барем денес, конечно ти кажав сѐ.